ми представува голема чест и задоволство да граѓаните преку Советот на Обшина Струмица ми дадат и да ме изберат трет пат за председател на Советот на Обшина Струмица. Ми представува голема чест, меѓутоа и голема одговорност. Во наредниот 4-годишен период, ние советниците, заедно со гранчалниот на Обшина Струмица, да ги реализираме сите проекти што ги вефтитме за време на изборите. Јас се надвам дека со новиот градоначалник Коста Јаневски ќе имам одлична соработка, како што имав со предходниот градоначалник Зоран Заев, и заедно со советничката група и на Социјалдемократскиот сојуз и на ВМРО-ДПМН ќе ги гласаме едногласно одлуките кои ќе бидат за добро на граѓаните на Обшина Струмица. Можам да споредам, бидејќи бев председател на два совета, тоа ми е третиот совет. Првиот совет имавме одлична соработка меѓу двете советнички групи и на Социјалдемократски сојуз и на ВМРО-ДПМН, каде најчесто советниците едногласно ги носеа одлуките на Советот, и вториот совет, каде имаше премногу политика. Советниците од ВМРО-ДПМН многу пати не беа конструктивни. Се надевам од овој состав, како што гледам, дека такви обструкции на Советот ќе нема и сите одлуки ќе бидат едногласно донесувани.